Ова е добар сигнал, бидејќи преголема штета претрпевме од политичката криза во изминатиот период. И мислам дека секој исчекор кон намалување на неизвесноста и некоја поголема видливост за тоа кога би можеле да одржиме избори е позитивна работа за Република Македонија. Од друга страна и треба да бидеме свесни дека немаме проблем со луѓе кои имаат проблем да се договорат, а проблемот е повеќе да го одржат тоа околу што се договориле. Позитивен сигнал е во однос на Европската Унија, бидејќи очекуваме извештај за напредок во октомври и без предвидливост, односно без договор за избори, веројатно тој извештај ќе биде многу понегативен. Ние правиме сѐ што можеме за препораката да остане. А тоа зависи многу и од развојот на настаните во следниот период. Со други зборови, договор не е доволен за да добиеме препорака. Многу побитно ќе биде тоа што е договорено да се спроведе во пракса.